Денес Унија на жени при ВМРО-ДПМНЕ од Струмица организира крводарителска акција со која сакаме да помогнеме на граѓаните, односно на болните и повредените, за оваа драгоцена течност да им помогне и да им го продолжи животот. Одзивот за сега, бидејќи почнува од 8 часот, е задоволителен. Мислам дека додека тече акцијата до 14 часот ќе биде повеќе. Луѓето кои ја даваат оваа драгоцена течност се доста хумани, несебични, значи сакаат да помогнат на оние на кои им е потребна оваа драгоцена течност. Сакам да им се заблагодарам за нивната несебичност и да им посакам добро здравје, долг живот и уште понатаму да можат да даруваат од оваа драгоцена течност за да им помагаат на нашите сограѓани и пошироко, бидејќи знаеме дека кон нашата општина гравитираат уште три општини, Ново Село, Босилово, Василево, а еден дел доаѓаат од пациентите од Валандово и Радовиш. Уште сакам да се заблагодарам на Црвен крст од Струмица, кој ни помогна да ја спроведеме оваа акција, а посебна благодарност укажувам на вработените од трансфузионна медицина.